Есента стигна, а со неа и давачките за огрев, за зимница, за облека и школски прибор за двете деца на семејството Кузмановски, кои јавноста добро ги знае зашто нивниот социјален статус е загрижувачки. Само Александар работи, но платата што ја зема сега не му стига за ништо. Плата земам 5500 денари и со тие 5500 денари јас не можам да останам никако. Бидејќи децата ми од училиште и во тешка состојба сне доведени. Од ден за ден питаме фактички, бидејќи сметките, вода, струја, сите давачки подмирувам пред матрешавата, а сега немам велеп да јам. Бидејќи од луѓето барам помош да ми дадат 50 денари, па денот да поминам, струјата, вода, да се ми носуват 4500 денари сите давачки. И за мене ми стануваат 1500 денари, 1500 денари, не можам да преостанам. Не се корисници на социјална помош, земаат само нега за двете деца кои се со посебни потреби. Едното е со тешка телесна, додека другото со лесна ментална ретардираност. Пари кои во моментов ги прехрануваат, зашто други средства не им влегуваат дома. Нивната мајка Анета поради состојбата на децата не се одлучува да работи. Вие децата се мали, нема кој да носи на школу. Па и кој ќе се вратат, нема на кој да остам. Не е за еден ден да речам дека можам да го решам проблемо па да се среди се. Знаете и самите, па тешко е на школу, одатете започна школската година, бара деца се прибор школски за на школу, патики, чевли, зимата се иди, со малку пари кој што земаме, не можеме да обстаниме, не прашва децата дали има или нема од денес за утре. Предпријатието во кое работи Александар пред две години им ги намалило платите. Тој неколку пати се обидел да побара подобро платена работа, но не успеал зашто нема завршено ни основно образование. Благодарение на тортијадата на Винковата конференција и Лајонс клубот, еден од многуте проблеми минатата година ново семејство им беше решен. За поќе пари ако би требало, би одел оти да не. За 5000 не се спаќа да и да работиш. Тие ми поможе, струјата ми пуштија. И ден денес ке се плаќам да струја, бидејќи ако не ја плаќам, ќе ми исклучат. Сега за сега, она што некој ќе им го подаде име од голема важност, но до кога Кузмановски ќе живеат од милоста на другите? Па се надевам дека ќе има хумани луѓе, дека постојат. Шо можам друго да речам? Какова семејство има многу, се повеќе и повеќе. Хуманоста на другите е пресудна за нивниот крпачки живот, се додека државата не обезбеди барем пристојни месечни примања, онакви какви што ги токми месечните давачки кон неа.